како државата се грижи за природните богатства. Зошто се дозволува прекумерна експлоатација на природните ресурси? Во првата емисија «Разбистри се» за отпадните води од градските канализации кои директно, непречистени, се испуштаат во реките и езерата. Со каква вода се наводнуваат нивите од кои се храниме и во какви езерски води се капиме? Гледајте «Разбистри се» во понеделник во 17 часот и 45 минути на јавниот сервис.